Три златни медали и две сребра освоени на последното Балканско првенство одржано во Бар, Црна Гора, беа повеќе од повод денеска трофејната петорка од Штипскиот карате клуб Штип да бидат на приемка и градоначалникот Иван Јорданов. Тие се навистина наши спортски амбасадори кои што го промовираат градот Штип на еден одличен начин. Во име на тоа, како локална самоуправа, како досега, така и во наредниот период ќе продолжиме со целосна поддршка на спортските работници, на спортските клубови. Трите момчиња и две девојчиња со доза на возбуда ветија дека ова за нив е повеќе од стимул за постигнување на повисоки резултати. Јас од овој медал очекувам уште поголеми напорни тренинзи и очекувам прво место на државното првенство. Поттик за повеќе тренирање, повеќе вежбање и да го надокнадам тој пораз на Европското првенство, а во екипна конкуренција заедно со целата екипа успеавме да победиме. Сега ќе се потрудам и на ова државно првенство на 26 ноември да освојам злато, за да можеме да одиме на Европското првенство во Кипар. За тренерот Жарко Арсовски, ова е златната карате петорка, не само на клубот, но и на спортски Штип и пошироко. На овој ден посебно сме горди на нашиот подмладок, така да кажам, нашата иднина на карате клубот, на нашиот град и на нашата држава, на Македонија.